А што правите всушност? И за која цел го правите ова прекрујување? Зошто господинот министер за здравство, ете не си дал оставка, туку го разрешуваме? Зошто? Јас ќе ви кажам зошто. Ќе го разрешиме зашто треба виновници. Нема да ви помине. Купивте колку? 5, 3, 4, 7 месеци? Абе, луѓе ќе поминат. Ќе се роди бебето и после што ќе правите? Политиката може се да прави. Но едно да зборуваш, а потоа да ја свртиш листот, само затоа што некој сака куќа во Тафталиџе, мене би ми било срам. Не можете да излезете од матрицата или пак очигледно ве боли неуспешниот обид на фикусот од председател да направи аболиција. За криминалците од ВМРО, за криминал кој што е од невидени размери.